Ноќно пловење, непоседување уверение за управувач на чамец, неистакната регистарска ознака и еден катамаран казнет за претовар на патници се неправилностите кои што се утврдени при засилените контроли во Охридското езеро. Од Капетанија на пристаништата велат дека се детектирани 18 прекршоци за неисправност и непочитување на правилата за пловење. За временскиот период од 6 месеци извршени се 28 инспекциски надзори, од кои три редовни надзори на бродови, четири вонредни надзори на катамарани, два вонредни надзори на пасари со надграда бродови до 12 патници и 19 вонредни надзори на кајчина. Од извршените вкупно надзори констатирани се 18 прекршоци на чамци. Контролите ќе следат и во пресрет на летната сезона. Од Капетанија апелираат до сите учесници во внатрешната пловидба навремено да ги регистрираат своите чамци и да се придржуваат до правилата и мерките за безбедна пловидба. Исто така, сакам да апелирам, во летниот период ќе се зголеми обемот на инспекциски надзор во соработка со езерската полиција и сакам да апелирам до сите учесници во внатрешната пловидба навремено да ги извршуваат своите обврски за регистрација на пловните објекти и да се придржуваат до правилата, мерките и прописите за безбедна пловидба. За безбедност на патниците, сите пловила треба да имаат заштитни појаси, сидро, венец за спасување, противпожарен апарат и радиоврска со капетанија. Инаку годиниве наназад, во внатрешната пловидба регистрирани се повеќе инциденти, опожарени пловила сообраќајќи со глисери и скутери, но и најголемата бродска несреќа со потонувањето на бродот Илинден. Нина Аритоновска, Сител телевизија.